Транспортерите очекуваат поголема гужва на граничниот премин Богородица Евзони, по најавата на грчките власти дека вечерва од полноќ се затвораат премините Меджитлија и Стар Дојран. Поради тоа целиот сообраќај ќе биде пренасочен кон преминот кај Гевгелија. Досега, велат, немало проблеми за влез и излез од државата, бидејќи е намален патничкиот сообраќај. 15 минути. 15, 20 минути, така. После папири да се раде на пропратник до друга терминал и тоа. Јесте, јесте, брзо, брзо. Да, пролази се брзо, така. Да. Без икакви проблем. Нема, ја идем често за Македонија, Грција. Нема проблем. Дојран веќе ја што е затворен. А Евзони се очекува повеќе да има гужва на Гевгелија. Има, има оти многу, има гужва и чекме многу. 2, 3 сата, 4 сата. Чекме. А тоа не е од нас, тоа е се од нив. На преминот Богородица Евзони засега е мирно. По неколку камиони поминуваат, но без подолги задржувања. На граничните премини е речиси празно. Најголема гужва има наутро и навечер, кога најчесто минуваат транспортните возила. Премините Меджитлија и Стар Дојран ќе бидат затворени до 4 август. Пограничните власти на Богородица велат дека за да се избегнат гужвите во овој период, ќе ги пуштаат и терминалите за патнички сообраќај, кои во моментов не се во употреба поради рестриктивните мерки за влез во Грција поради пандемијата со COVID-19.